Четири работи, колега, за тебе. Прво, единствен пратеник, со ова ви давам голема важност, што не скаравте со Израел и со Франција и го навредите амбасадорот Тимоније, сте вие. Вие ќе го носите епитетот на човек и ќе направите голема штета на Македонија затоа што уфрливте многу лоши зборови и за Израел, и за Франција, и за Тимоније. И да се извините. Затоа што, второ, трето, ги навредивте патриотите во Македонија. Патриотите ги навредивте. Кога зборуваме за татковината, се уплашивте да кажете дека Македонија е вашата татковина. Од каде почнавте вие? Кој сте вие? И за тоа историјата и овие денови на диктатура ќе се памтат. И за на крај, околу вчерашната изјава, уште тоа остана. Се што говоревме тука, дека ќе има и се создаде, сведоци сме. Се колнеше тука премиерот во се живо што постои. Ние урниставте државата, а вие со вашиот потпис и глас ќе сте тие што ќе ја носите на судбина и на душа целата работа. Тој ќе се заврши, си има големи бизниси и среќно ќе се живее. Ама ние и јас и вас, такви како што немаме од што, ќе имаме проблем. А за кого? За ништо. Благодарам. И да ти е срам да кажеш дека си во Македонија и дека татковината ти е Македонија. До толку ви е отидена работата, ништо повеќе. Има збор пратеникот Стеван Анџио Димитров.